Ова е за 27 април. За гневот, за одмаздата. За сите неправдено осудени. Срце удираше, градот трепереше. Пред да пукне тишината што се собираше. Собрание под чад, воздух тежок и слеп. 27 април. Момент што стана пепел. Ќе си платите за секоја солза врела, за секоја мајка што сама остарела. Ќе си платите за местен суд и страв, за секој невин што го турнавте во мрак. Сите што лежеа невини, ќе ве колнат дур се живи. Додека вие во фотели глумевте фаци фини. 27 април, ко клетва над град, вистината шета гладна, бара правда пак. Талат седна у фотеља спорна, браќата ги турна во зандана морна. Крсто отвори врати, тендер да влезе, а народ броеше денови со леб и сол да преживее и се тресе. Вилма ладно судбини кроеше, со еден потпис човечки животи бришеше. Кацарска пресуда, ношни згради, една реченица руши цели фамилии млади. Ченто го наместија да плати цех, сам во мрежа од туѓ политички грев. Човек со име, со историја и тежина, стана жртва на игра без вина. Игор Јук, име што уште боли. Човек што за идеал даде се до крај и боли. Не за моќ, не за пари, не за глас, туку за нешто што го сметаше за прав пат и спас. Зад бетон остави здив тело, додека надвор светот тивко се сменило. Систем што го бранеше не го спаси, го остави сам да се бори со сите казни. Денови како камен, ноќи без светло, а идеалот што го носеше се претвори во пепел. И кога се скрши под тежина, без милост и збор, остана символ што гори како вечен отпор. Ќосето, сам крстот си го носеше, ниту се виткаше, ниту милост бараше. Во мракот стоеше ко камен без страв, додека околу него паѓаше цел систем и прав. Го притиска со молк, со закани и сенка, со ладна машина што витка човек без трепка. А тој не падна, не сврте глава, ко последен отпор во време без правда. Машки крстот го носеше, ни мрак, ни синџир не го скршија, човече. Ќе си платите! Речеше ко гром, рече само едно: ќе сврти круг, ќе си платите! Не празна закана, туку ехо од болка што станала рана. Браќата ко терористи ги осудија, терор не направија, само ги наместија. Со лисици на раце ко најцрн криминал, додека вистински виновни шета без срам. На телевизија од нив чудовишта правеа, а дома деца по татковци плачеа. Судница глува, никој не ги слуша, само пресуди паѓаа ладни ко пушка. Им ставија етикета државен враг, за народа живее во страв и мрак. А тие идеал бранеа до последен здив, додека системот ги бришеше ко да не биле живи. Ќе си платите! Ечи ко гром од ќелија ладна до секој дом. Бетмен херој на стена, па маска стави, прв исчезна. Кога вистината стана премногу жешка, други остана негов товар да носат, низ ќели ладни спомени да косат. Ова не е приказна. Ова е крик. Од луѓе што ги скрши системски трик. Кога правдата молчи, улица збори, а народот памти. И никогаш не заборава болка. Ќе си платите! Времето врти круг, секој долг се враќа колку и да е долг. Ќе си платите! Ечи ко рафал звук за секој брат што падна бранејќи друг. Сите што лежеа невини, ќе ве колнат дур се живи. Почивај во мир, легендо. 27 април. Не забораваме, не простуваме.